بسم الله الرحمن الرحيم. И затоа мудриот Лукман, мудриот Лукман ќе му рече на својот син, ќе му рече истагни бил касб халал, дека синко мој, труди се да работиш и да печалиш халал, заработувачка. Бидејќи ако не се трудиш и не работиш, ќе паднеш во сиромаштија. Ќе паднеш во оскудица, во немаштија. Па кога човек ќе падне во немаштија, во сиромаштија, тогаш ќе го погодат три работи. А уште една згора, таа е најлошата, четврта работа. Прва работа што ќе го погоди човека, кој ќе падне во сиромаштија, е риккатун фи дин, дика празнина во вера. Значи, човек кој ќе се осиромаши, или го погоди немаштија, прво го погодува празнина во вера. Рикка, значи танчина, тенкост во вера, значи вера на конец. И секој може да го влече кај што сака. И зашто денеска пример, најпоче мисионерство, дали било од католичка или од христијанска црква, најпоче се шири во Африка. Бидејќи тие луѓе таму нема што да јадат, што пијат. И преку донации, преку финансиски средства, тие ги купуваат. Ги купуваат луѓе. Ги прават католици, ги прават христијани, зошто нема што дадат. Ќе му отворат на болница, на школа и ќе го купи. Бидејќи нема тежина. И затоа најповеќе што може да се шират идеологии, верувања, секти, слично меѓу сиромашни луѓе. Бидејќи човек се бори за гол живот, за парчелеп и се продава себе си. Нема тежина. Па му вели Лукман мудриот, прво што ќе те погоди кога ќе се осиромашиш, танчина во вера. Значи тенкост во вера, слаба вера, конец. Второ, даафу фи акиде. Слабост во убедување. Колку да кланяш ти, немаш да јадеш, немаш да пиеш и речеш, па нема Господ, не удобиле. Ја се молам, се кланам, ке Господа ми дајте. Зато не е сватил верата, тој мисле како кланя, и треба Господ нема да му пушти на банка, на сметка. Тогаш джамиите ќе бидат мал простор да не соврат нас. И не е сватил. Трето, вели Лукман мудриот, «Ва дехабу муру етихи» и ќе го изгуби својото достоинство. Човек кој ќе го изгуби својото достоинство, својот углед, а може да го изгуби поради што? Кој ќе се сиромаши. Тоа ќе биде понижен да оди да тропа на врата да бара борч, да бара долг, бидејќи нема. Тогаш ќе биде принуден да мами и да користи разни хейле, значи разни стратегии кои се забранети во вера. Губиш достоинство. И четврто што е најопасно, човек кој ќе падне во сиромаштија или во немаштија или во оскудица е истихвафу наси бихи, вели Лукман. Тогаш дека и луѓето не го ценат. И тогаш истихвав, значи, нема да има тежина кај луѓето. Па, пример, ако сака и да се жени, луѓето не му даваат. Зошто? Нема. И кога зборува, стај го, тој ќе ми кажет мене. Што ме направи? И кога ќе умре, ќе видиш најмал број на луѓе на негова чараци. А и кога ќе прави сватба, ќе видиш најмал број на луѓе на негова сватба. Истихваф у нас и бих, нема да има тежина кај луѓето. И луѓето ќе го користат како предмет на омаловажување и подценување. И затоа, богатството, кое Аллах за оджелле го спушта и го дава на земјата, има своји правила и на стекнување и на користење. И на користење. И на употреба.